Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ се единствената коалиција што се обедини против реформите. Откако владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ сама исполни девет реформски закони од вкупно 10, неисполнувањето на 10-тиот реформски закон е директно на контото на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ. Тоа е нивниот политички модел. Кога државата треба да оди напред, тие прават сѐ за тоа да биде обратно. Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ се заедно само кога треба да се запре некој процес кој е од интерес за државата, а и за самите политички партии. Оваа блокада е само поради создавање на алиби за поразот на следните избори и виктимизација. Приказната која се обидуваат вештачки да ја наметнат не им поминува, бидејќи досега сме лидери во регионот по исполнување на закони од реформската агенда, а лидери сме и по повлечените финансиски средства од Планот за раст. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да испорачува, а Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ ќе блокираат кога ќе имаат таква можност. Ви благодарам.